С големени субвенции за електрична енергия. Електронска карта за гориво за 60 литри бензин месечно со попус од 22 центи. Дополнителна финансиска поддршка за ранливите категории се дел од мерките што утрово ги сообщија надлежните грчки министри, како дел од пакетот мерки што се однесува на 3,2 милиони граѓани. Министерот за животна средина и енергетика на Грција, Костас Крекас, истакна дека никоја друга европска земја не презела толку драстични мерки за заштита и додаде дека се додека трае енергетската криза, владата ќе продолжи да ги поддржува домакинствата и бизнисите.